Од викендот е асфалтирана улицата во маалото Чукарли во село Драгобраште Виничко, во должина од 200 метри, а веќе во понеделник во попладневните часови започна асфалтирањето на улица во местото викано Водарница во селото Блатец, која води до селските гробишта. Денеска се асфалтира улица во Блатец во должина од 270 метри и ширина негде над 3 метра. Од водарницата до гробиштата оваа улица беше пропадната. Ево, денеска ја вршиме повторно асфалтирање. Тоа местната заедница, други и мештаните постепено решават инфраструктурни објекти, која беше кај нас главна улица, која беше и прва изградена, денеска ја правиме нова, која ќе функционира понатаму. Од вторник, асфалтирањето продолжува во селата Лески и Градец. Во секое населено место во општината се асфалтираат улици кои се избрани како приоритети од местните заедници. По асфалтирањето на улиците во село Истибања, Јакимово, Пеклани и во саботата во Драгобрашта, сега продолжуваме со реконструкција на прва улица, а тоа е во село Блатец. Ова улица е во должина од 250 метри, меѓутоа се предвидени најпрво крпење на дупките, потоа премачкување со емулзија и поставување на нов слој на асфалт. А од утре натаму продолжуваме и во другите населени места, продолжуваме во Градец, па во Лески и на крајот ќе се вратиме во градот Виница. Во изминативе две недели, во рамките на предвидениот тендер на општина Виница во висина од 13 милиони денари, се асфалтирани повеќе од 1000 метри селски улици во Истибања, Пеклани, Драгобраште, Јакимово и Блатец.